Здраво и добро дојдовте уште едно предавање по општа хемија. Во оваа епизода ќе збориме за основните закони на хемијата, односно основните закони на материјата и основните закони на универзумот. Тоа е прилично се исто. Оваа тема најчесто во учебниците е на почеток да ве воведе во хемијата, но јас сметам дека прво требаше да ги научите градбата на атомите како што направивме минатите видеа пред да спомне основните закони на хемијата. Бидејќи од наредната епизода ќе почнеме да учиме за молекули, основно тоа се збируи на атоми кои се сврзани со ковалентна врска. Не со ионска врска, значи тоа не се молекули. Во оваа епизода ќе збориме за законот за запазување на маса, дека енергијата и материјата се трансформираат едно од друго, односно малце за Алберт Ајнштајн и малце за Пруст, односно закон за постојани масени односи. Ајде да почнеме со првиот закон. Но пред да почнеме, пред еден пример. Значи, ајде да ве прашам, ако земеме на тегла, некој си голем сад, не мора ни да е тегла, и го оставиме на вага, ќе оставиме на вага, мериме дека е 2,5 килограми, пример. Тоа е си некоја тежина N, која е еднаква на толку. И внатре во него имаме трупци. Ево да ставиме трупци дрва, исто имаме газ, односно имаме O2, значи тука имаме исто и кислород, ево вака имаме O2. И ги запалиме. Значи, сега го запалиме, почне да си гори и на крај ќе останеме со истиот тој сад. Ама се полошува нацрано, но ќе остане дали пепел. Ќе остане кој јагден, ќе остане пепел. И сега ќе ја прашам колку тежи ова? Колку е N овдека? Ова е N2. Колку ќе биде масата? Сега ја прашам масата, немојте да мешате маса со тежина. Иако звучат исто, не е исто. Затоа можда понатаму ќе збориме, но колку е масата? Сега некој ќе рече, па нормално дека е помалце, тука беа дрвата, сега изгореа и сега само пепел. Пепел тоа е полесно од дрвата што сме почнале, нормално дека ќе е помалце. Не е помалце. Масата пак ќе си биде 2,5 килограми. Тоа е зашто експериментот го изведуваме во затворен систем. Значи, ова е затворено место. Атомите кои се внатре нема кај да бегаат. Значи, тие си се внатре и нивната количина секогаш ќе остане иста. Не може се некој атом ќе му текне, ја сега ќе си отидам, ајде, чао. Сите се тука, само што се преуредени, значи наместени се на други комбинации и не изгледаат исто, но бројот атоми секогаш ќе остане ист во затворен систем. Како најлесно си го визуализирате ова? Ајде да речеме дека има некоја соба, ево соба, и сега внатре во таа соба, таа е целосно затворена, нема врати, нема ништо. И има лего коцки, значи имате лего коцки, имате зелени, црвени, жолти, какви се и сакате, но имате даден број на коцки. И со тие коцки вие нели си градите некои си куќарки, изградите некоја куќарка, вака да направиме по 3D, и градите некоја си куќарка, си градите некои авиончиња, таму што знам. Но бројот на коцки кои се внатре во собата секогаш ќе остане. Значи вие можете сега да растурите оваа кулата и со тие коцки да изградите нешто ново, значи ќе изградите некој си човече сега. Ама бројот на коцки кои го имате во собата секогаш ќе остане ист. Нема никој да дојде да ви ги земе коцките и никој нема да ви даде нови коцки. Само вие ги расклапате и правите нови фигури или односно ги расклапате старите, формирате нови или ќе направите некоја која ви се свига фигурка и ќе си оставите. Па тоа се случува во истинскиот свет, че овие лего коцки се всушност атомите и атомите кои се во затворен систем секогаш ќе останат исти. А сега ќе речеш, па ја не сум во затворен систем, надвор кога сум ќе изгорам нешто и го нема, готово, исчезна. Ја не го гледам, не сум во затворен систем, отворено е, надвор на отворен простор сум. Да, ама затворен систем е универзумот како цело. Значи универзумот, да речеме да си замислиме дека има граница, иако нема, тоа е целиот затворен систем. Значи атомите кои се внатре универзумот, тие се тука. Исто затворен систем е планетата Земја. Иако не е целосен затворен систем, тоа е полузатворен, бидејќи цело време губиме дел од атмосферата, но е прилично добар систем. Сега, добро, тоа сега го расчистивме, знаеме дека бројот на атоми во затворен систем секогаш ќе остане константен. Но кога му тоа било Лавуазие. Значи се изговара ко Лав Уазие. Бил французин во 18-тиот век и бил прилично богат, бидејќи неговите му оставиле богатство. Тој што е направил? Направил еден прост експеримент, значи земал, ќе нацртаме 3 сада, да поставам да ги цртам поново. Ево вака, 3 сада. И внатре во нив имаме жива. Ево дека сега ќе имаме жива. Сега ќе објасниме. Значи ја земал живата и ја загреал. Значи ја земал, ја загреал живата, живата иначе течен метал, се бележи со Hg.
и ја загрел живата и во наредниот случај, вториот сат е фактички што се случило после загревањето. Забележал, нели, дека пред ја измерил масата, значи масата имала си некоја вредност x, да речеме има некоја вредност x, и сега ја загрел живата и после загревањето ја измерил втор пат, значи M2, второто мерење, има некоја си маса y. Нема да го намалиме ова. Има некоја си маса y, ама y тежело повеќе од x. Сега, што се случило? Како се зголемила масата? Па сега знаеме дека всушност молекулите на кислород кои се наоѓале во воздухот, он мисле дека со воздухот се сврзано, всушност само со молекулите на кислород, се сврзале со живата за да формираат жива 2 оксид, односно HGO. Бидејќи атомите на кислород си носат своја маса, се зголемила масата. Но после второто загревање, значи тоа повторно го загрел, добил некоја супстанца каде што масата била еднаква на x2, односно x2 тежело колку x. Значи он се вратила провидната маса. Што се случило? Кислородните атоми си заминале и оставиле само живата. Значи овдека ова пак си било само жива. Кислородните атоми си отишле нагоре. Рекол, вау! И со тоа го приложи неговиот закон, дека при хемиските реакции не доаѓа до промена на збирот на масите на супстанции кои учествуваат. Значи, ако имаме некој си сад, имаме, не знам, супстанца А, реагира со супстанца Б и се добива производ С плюс Д, збирот на масите на А плюс Б ќе биде еднаков на збирот на масите на С плюс Д. Односно дека атомите кои учествуваат во реакцијата само си се прераспределуваат. Значи едниот иде ваму, другиот иде таму и се врзуваат на различни начини, тој се создава таму, тој таму. Сличниот пример како тоа што го објаснив со лего коцките, значи само се прават нови соединенија, некои се разградуваат, но збирот на коцките, односно атомите што се во даден систем секогаш е константен. Но за Бела на Лавуазие се нашол еден паметен чичко Ландолд, кој го повторил, да речеме, сличен експеримент, но овој пат ја мерел масата до 7-та децимала, значи 0,0000567 грам. Грам. Ја мерел масата до токава прецизност, да види дали ќе се случи промена. И се случило. Масата се изгубила, значи, нели кај Лавуазие експериментот x1, тој што го мереше првиот пат, на крај што го доби x2 беше еднаква. Дека истото соединение, но при толку точно мерење x1 е поголемо од x2. Значи се изгубило малце маса. Иако се вративме на истото почетно соединение, сме изгубиле некои атоми. Сега, како вака сме изгубили атоми? Нели атомите не се губат? Сега знаеме дека атомите на некој начин се губат, но да речеме во наводници. Тие на некој начин се претвараат во енергија. Сега за ова да го објасниме ќе треба да го доведеме чичко Ајнштајн. Зошто ни Ајнштајн важен? Заради неговата најпозната формула. Е еднакво на mc на квадрат. Што не е целосна формула, но оваа ја зимаме здраво за готово. Што означува формулава? Дека енергијата е еднаква на дадена маса, значи да речеме некоја си маса, по c на квадрат. Што е c? c е брзината светлината, односно тоа е 300 милиони метри во секунда, што е огромна брзина. Односно дека при губење на маса, значи ако изгубиме 1000 грами маса по 300 милиони метри во секунда, ќе добиеме 3 следено со 10 со 11 нули джули енергија. Значи ова е огромно количество енергија. Толку енергија би се ослободило ако изгубиме 1000 грами маса. Односно 1000 грами атоми, можете да си го замислите. Но сепак на некој начин не е изгубена, бидејќи таа маса сега се претворила во енергија. Па и тоа ни кажува формулата Алберт Ајнштајн, чичко Ајнштајн, дека енергијата и масата може да се трансформираат од една во друга состојба. Односно дека нивниот збир, енергија плюс маса, во универзумот е константен. Значи, константен, постојан. Исто како примерот со лего коцките, збирот на енергијата и масата во таа соба секогаш ќе остане ист. И според оваа формула ни кажува дека мало количество маса содржи многу енергија.
Значи во самото твое тело, ако твојата маса, да речеме простен човек ако тежи 70 килограми, да може да ослободи енергијата која е содржана во масата на неговите атоми, тој би ја збришал целата планета Земја. Значи целата планета би ја разнесол во небесата. Толку енергија содржат атомите. И тој принцип се користи во нуклеарните бомби. Губењето на маса е таа енергија што се ослободува. И тоа не се губят мали количества маса, значи мали групации на атоми се тие нуклеарни експлозии. Но оваа тема може да се збори многу долго, но за да биде пократко клипчево ќе преминеме на наредниот закон. Наредниот закон за кој ќе збориме е законот на Жозеф Пруст, односно Пруст. Значи Пруст. Законот за постојани масени односи. Што мисли за тоа? Со тоа мисли дека, да речеме да земеме некоја молекула вода, таа молекула вода секогаш ќе иде со 2 водородни атоми плюс 1 кислороден атом. Ова е не е 10, ова е 1 кислороден атом. Значи ова е кислород. Секогаш ќе иде во тој сооднос, значи 2:1. Која било молекула вода, од кој било раб на универзумот да земеме, секогаш ќе биде 2:1. Тоа важи и за сите други елементи. Но тоа немојте да се боите дека масата на ова мора да е поголема, 2 пати дека е поголема од кислород. Да речеме можеме да имаме со водород и кислород. Водородниот атом тежи многу помалце, значи масата на водородот е многу помала од масата на кислородот. Иако имаме 2 водородни атоми за секој еден кислороден атом, кислородниот атом пак ќе тежи повеќе него масата на двата водородни атоми. Затоа да не се буните, ова има повеќе, значи ова иде во поголем сооднос. Не, значи молекулата вода секогаш ќе си е 2:1, иако кислородот тежи повеќе. Бидејќи нели кислородниот атом си има повеќе протони, неутрони, кои му даваат маса. Сега не сите соединенија се покруваат на овој закон и затоа соединенијата може да се поделат на бертолити и далтониди. Значи бертолити се тие кои се противат, значи кои не го почитуваат законот, а далтоните се тие кои почитуваат законот. И далтоните доаѓаат според Џон Далтон. Нели тој го спомнавме со основните постулати за атомите. Исто Џон Далтон е заложен за името на заболувањето дека што не се разпознаваат боите, зелената и црвената. Далтонизам. Па тоа би било се за оваа епизода. Се надам дека научивте нешто. Значи најважно требаше да научите дека масата и енергијата во универзумот се константни. Односно нивниот збир е константен. Значи масата плюс енергијата е константа. И дека при хемиски реакции, иако бројот на атомите останува ист, мислам го зијаме за ист, бидејќи секогаш се губи мал број на атоми кои се ослободуваат како енергија, но тие количини се многу мали кои не се занимарливи, затоа викаме дека масата останува иста пред и после хемиската реакција. Ви благодарам што гледавте, ако сметате дека научивте нешто, стиснете лайк, сабскрайбнете, споделете со пријатели, ќе се видиме во наредната епизода и како секогаш останете љубовитни. Поздрав!